Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, за 3 години видовме сите што значи да се гради по план. Патишта, инфраструктура и капитални објекти кои за луѓето живот значат од една страна, и барок, стиропор и провизии од другата страна. Патишта изградени во времето на Тито, за време на бивша Југославија, беа заборавени десетици и десетици години и оставени да се распаѓаат пред очите на народот. Ние тоа го запревме. Еве ме денеска во Прилеп, на патот до Вештачкото езеро, област која е особено важна за Прилепчани. Знам дека нема Прилепчанец што не поминал десетици, стотици пати на овој пат. И затоа сум особено горд што нашата одговорна власт го реконструираше со нов асфалт патот до Прилепското езеро. Ова е прв пат да се реконструира овој пат, изграден уште од времето на Тито и бивша СФРЈ. Ние ја реконструиравме инфраструктурата што цели пет децении стоеше недопрена и оставена во заборав на режимот. Дека градиме по план за денес и за утре, говори и овој капитален проект позади мене. Изградивме модерен, функционален ИКТ центар за потребите на Министерството за внатрешни работи. Ова е значаен капитален објект од важност за целата држава, лоциран токму овде во нашиот Прилеп. Овој проект, финансиран од нашите партнери од Европската Унија и државни пари, е значаен за безбедноста, за зачувување на интересите на граѓаните и интересите на Република Северна Македонија, бидејќи и во случај на катастрофи, дигиталните податоци ќе може да се зачуваат тука и системот да функционира без проблеми. Сериозни зафати се изведени и на самото Вештачко езеро, каде се реконструира и се прави реконструкција на темелниот испуст на браната, кој не бил променет уште од 60-тите години на минатиот век. Се решава децениски проблем на земјоделците од овој регион. Сега земјоделците во Прилеп и Прилепско имаат доволни количини на вода за наводнување на земјоделските површини. Почитувани, овде во Прилеп, но и низ целата држава, на дело ја гледаме посветеноста на СДСМ да ги решава децениските проблеми, да го унапредува квалитетот на живот за сите граѓани. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, кои нудат единствено обнова на режимот, ние носиме одлуки и решенија во интерес на граѓаните и државата. Затоа нема сомнеж дека на 15 јули граѓаните ќе одберат да продолжиме по правиот пат и нема да дозволат обнова на режимот. На 15 јули бираме обнова на патишта, обнова на инфраструктура, обнова на сите капитални проекти кои што се останати, но и изградба на инфраструктура, на патишта, водоводи, канализации, гасификации и секој вид на друга инфраструктура, а не обнова на режимот. Благодарам.